Слушам деновиве како Заев ептен се сили и бара брзи избори. Замислете, Заев бара избори за време на пандемија со коронавирусот, со маски, ракавици, големи редици и така наречена социјална дистанца. Јасно е зошто Заев бара избори во неприродни услови, кога здравствената криза со коронавирусот се уште не е елиминирана. Заев ова го бара, зошто знае дека во такви услови изборите нема да бидат фер, честни, легитимни и регуларни. Не треба некоја голема анализа да се види дека доколку луѓето треба да одат на гласање со маски, ракавици, во големи редици и така наречена социјална дистанца, јасно е дека во такви услови излезноста ќе биде многу мала. Ваквото гласање со маски и ракавици и кога самодовербата кај луѓето се уште не е повратена, подсвесно делува кај луѓето дека можат да бидат заразени ако излезат на гласање и во ситуација да бираат меѓу здравјето и гласањето, најнормално е луѓето да го одберат здравјето. На тој начин, практично нема да излезе на гласање мнозинството од неопределените бирачи, кои вообичаено гласаат за опозицијата. Ете, токму тоа го сака Заев. Мала излезност. Заев знае дека со уцени и закани спрема администрацијата, лицата кои примаат социјална помош, па тие десетици илјади вработени партиски војници кои ги интересираат само фотелите, Заев со нив ќе обезбеди каква таква излезност. Но малата излезност го руши легитимитетот и регуларноста на изборите, без оглед што за парламентарните избори не треба цензус. Заев многу добро знае дека на регуларни, фер и легитимни избори ќе биде катастрофално поразен. Но ете, слушам Заев е ете мераклија и бара брзи избори. Ајде да му ја исполниме желбата. Ајде Зоран Заев, да одиме на избори, ама со електронско гласање. Од дома, со што ќе имаме масовно гласање од бирачите. Прифати електронско гласање од дома и уште утре закажи избори. Во земји членки на Европската Унија има електронско гласање, а бидејќи секој ден се фалиш со големи пријателства во Европската Унија, земи го шаблонот од кај нив за електронско гласање да го пресликаме тука и да одиме на избори. Дотолку повеќе, еве од најкомпетентно, од најрелевантно место, Државната изборна комисија, пред некој ден излезе со став дека нив им се потребни најмногу 60 дена да ги завршат сите подготовки за изборите. Тоа е доволен период за создавање на потребните технички услови околу инсталирањето на електронско гласање. Зоран Заев, еве, прифати го предлогот за електронско гласање од дома и ајде сите на избори, па народот нека одлучи.